Секој судија ќе биде повикан на одговорност доколку без причина ја одолговлекува судската постапка, доколку не ги применува пресудите на Европскиот суд за човекови права или доколку открива доверливи информации за случаите што ги води. Председател на суд ќе може да биде разрешен доколку го прекрши системот за распределба на судските предмети. Овие проширувања на основите за дисциплинска одговорност или разрешување на судиите се дел од новите измени на законите за судови и за судски совет. Пратениците ги изгласа едногласно со 86 гласа за, откако предходно беа усогласени меѓу власта и опозицијата во работните групи. ВМРО-ДПМН тврди дека дури сега, откако законите беа надградени со нивните амандмани, ќе може да придонесат за поголема независност на судството. На наше барање како опозиција влеговме во разговори за подобрување на законскиот текст во однос на овие закони кои што на почеток верувајте беа се само не унапредување на судската пракса или судството и обвинителството во Република Македонија. На наше барање вметнати се дел, поголем дел од членови и измени на соодветните членови. СДСМ го поздрави конструктивниот придонес на опозицијата во донесувањето на овие два реформски закони со надеж дека диалогот ќе продолжи. Дека законите пред да се разговара со опозицијата не личеле на ништо, ајде тоа ќе го земеме како мала афирмација на работата на опозицијата, меѓутоа, шегата настрана, ние како парламентарно мнозинство, на вистина, ја поддржуваме и работата и начинот на кој што функционира работните групи. Со интервенција на ВМРО-ДПМН е председателот на Врховниот суд го задржува правото на глас во судскиот совет. Ова прашање уште еднаш ќе биде отворено во работните групи во рамки на продолжениот диалог за новиот пакет судски реформи, што Министерството за правда го најавува за јуни или јули.